Детско-младинскиот ансамбл „Стрма“ постои од 1977 година во домот, поранешниот дом на пионери 29 ноември, Куманово. Ансамблот беше еден од најуспешните детски фолклорни ансамбли во Република Македонија од сите пионерските домови, поранешни пионерските дом. Иначе, на жалост, после некое време згаснаа пионерските домови во Република Македонија. Се надеваме дека ние и се бориме, мислам, да ако може да го повратиме домот на пионери, да постои и да функционише како дом на пионери и да биде каче и за деца и за младинци, а се надевам дека ќе успееме. Наредна година не очекува 50 години на јубилејот на фолклорниот ансамбл „Срма“. Иначе сум прва генерација на домот на пионери од 1970 година, прв фолклориста, прв пионерски инструктор и од помладите раководител хореографот на детско-младинскиот ансамбл „Срма“. Денеска има некој интерес, али не е она тоа, бидејќи во нашиот град, драго ми е што постојат и уште други културно-уметнички друштва. Тука е едно од најстарите културно-уметничко друштво од во нашиот град, Панче Пешев, кој оваа година ќе стави јубилеј, 100 години од постоење на Панче Пешев. Културно-уметничко друштво Барем Шабани, исто од најстарите друштва, и културно-уметничко друштво Српски вест. Српски вест работев 10 години и во Панче Пешев, значи, работам исто и со културно-уметничко друштво Ѓоко, пензионерско културно-уметничко Ѓоко Симоновски од нашиот град, кои се еден од најуспешните фолклористи, пензионери од трето доба во Република Македонија. Фолклорниот ансамбл има учествувано на доста меѓународни фолклорни фестивали. Тоа почнувајќи од Украина, Молдавија, Грузија, Шпанија, Франција, Италија, Шведска и во бившите ЈУ просторите. И имаме доста најголеми признанија, имаме и што ми е драго од бившите, прво од бившите југословенски земји во Шибеник, тоа беше светскиот фолклорен детски фестивал, што успеавме да се закитиме со едно најголемо признание на детскиот фолклорен фестивал во Шибеник. Потоа имаме во Полска, Нови Сонч, исто освоивме прво место. Во Шпанија бевме, така, во градот Буријана, освоивме еден од исто Гран При и така натаму. Ансамблот има доста признанија.